Зголемување на субвенциите кај овците од 1000 на 1700 денари и кај млечните крави од 3000 на 4000 денари е еден од предлогот кој што министерот за земјоделство Љупчо Николовски го најави за зголемување на субвенциите во сточарството. Транспарентно и отчетно ќе го презентираме новиот модел за субвенционирање на земјоделците. Промената која ја предлагаме за сточарите предвидува субвенционирање на основните репродуктивни грла, односно тие што ќе даваат месо и млеко, објави Николовски. Тој додаде дека се предлага зголемувањето на субвенциите. Дополнително со новиот модел сакаме да ја забрзаме исплатата за произведено и предадено млеко и работиме на тоа да креираме систем каде исплатата на оваа мерка нема да доцне и ќе биде на месечно ниво, наведува тој во објавата. Македонија нуди идеални услови за сточарство, но поради лошите патишта до пасиштата бројот на овци е намален. Европскиот пазар е многу заинтересиран за еколошко чисто сирење, но и други млечни производи од Македонија. Надлежните институции велат дека презимаат активности за зголемување на бројот на стада на овци, бидејќи земјава поседува голем број пасишта. Особено западниот регион на нашава земја изобилува со богати летни пасишта, но поради проблемите најчесто поврзани со патиштата до пасиштата, бројот на овците е многу помал во споредба со минатото.